Го разбирам и револтот на јавноста и ова кое што се говори по однос на донесената мерка куќен притвор на Артан Груби. Меѓутоа, таа мерка не ја носи владата, ја носи јавното обвинителство, по предлог на јавното обвинителство го носи судската власт. Со член 98 судската власт е независна. Член 98 од Уставот на Република Македонија. Јас разбирам дека граѓаните веќе им станало нормално после претходното седумгодишно владеење на СДСМ да се шетаат министри во канцелариите на јавните обвинители, да нарачуваат обвиненија. Ова е истото тоа судство и обвинителство, кое што има 2% рејтинг, против кое што јас барем секојдневно држам пресконференции, кое што е под контрола на СДСМ и ДУИ и нивните луѓе кои што ги носеа. И сега, кога ние излеговме и баравме комплетна смена на судскиот и обвинителскиот совет, да ги разрешиме затоа што го доведаа судството до 2%, за да можеме да го ставиме на здрави нозе, токму СДСМ беше политичката партија која што беше против тоа. Дали сте подготвени да го разрешиме судскиот совет?